Сведоци сме во последниве, ако не повеќе, два месеци за дојави за бомби, кои што започна во средните училишта во Скопје, меѓутоа се појавија и во други градови, а во последно време таргет беа и институциите и шопинг моловите. Овие дојави за бомби, освен што ги вознемируваат пред се граѓаните и средношколците кои што завршуваат на улица, представуваат опасност и од поинаков карактер. Можеме ли малку повеќе за тоа да зборуваме? Секако, да ви кажам, кога првата дојава за бомба се случи пред известно време, јас си помислив дека некои млади, нели, тинејџери, не сакајќи да отидат во школа дента или имале писмена или нешто такво, па направиле нешто што не треба, повеќе од нормално, меѓутоа сепак ограничено на ете младинска непослушност. Меѓутоа како тргна работата, очигледно дека не е така и дека станува збор за тренд и сметам дека тоа е се дел од една хибридна војна. Македонија е членка на НАТО. НАТО знаеме дека во моментов е ангажиран на многу фронтови, особено во ситуацијата со Украина, во војната во Украина. И Македонија не е исклучена од таа хибридна војна. Хибридна војна е војна која се води со воени, но и невоени средства. Целта на хибридната војна е да создава страф, несигурност, двоумење кај населението со ширење на лажни вести, на дојави, значи нешто што населението ќе го перцепира како нестабилност и така натаму. Ништо ново, ништо ново во поглед на таква војна. Во Македонија имаме историја на такви случувања, не знам колку години наназад, не само поради оваа причина, и поради други причини, пред да станеме членка на НАТО и така натаму. Меѓутоа, ова е ескалирано, очигледно, ама сега ситуацијата е различна од порано. Ние сме членка на НАТО. НАТО има сајбер команда. Сајбер команда се едно од главните нејзини активности е да се бори против хибридните закани. И сега ситуацијата е друга. Сајбер команда имаат и овде, испостава имаат нели своја команда и во Македонија. И веројатно дека сето тоа будно се следи и се обидува да се контрира на тоа. Една друга работа која исто така ја забележавме јас сега како информатичар, можам да кажам, е дека се појача многу во последно време активноста на обиди за сајбер напади на македонски сајтови. Мојата компанија хостира доста високо фреквентни сајтови, високо гледани сајтови дневно, кои што се бават и со политика, но и со бизнис, мислам обичен бизнис, без никаква ронка на политика. Меѓутоа, нашите систем администратори забележуваат многу зголемена активност на разни ботови кои што доаѓаат од Русија, но доаѓаат од Кина, доаѓаат дури и од Западна Европа. Очигледно, со санкциите Русија им е скратена прилично можноста за напади од самата Русија преку интернет, бидејќи тоа сигурно се внимава повеќе, меѓутоа од Западна Европа тоа може да се води тајно и така натаму. Така што не се работи само за овие хибридни закани кои се највидливи, овие најави за бомби и така натаму, меѓутоа се работи и за други случувања негативни на полето на интернет и така натаму. И тоа мора будно да се следи, бидејќи и Македонија е многу зависна од онлайн, од интернет, бизнисите во Македонија. Не зборувам за овој социјалните мрежи. Така што треба будно да се следи тоа и да се внимава. И јас ги повикувам и колегите систем администратори да имаат многу зголемена будност во тој смисла.
Дали можеме да зборуваме, значи, генерално на територија на Македонија, еве сега како и членка на НАТО, дека имаме некое задоволително ниво на сајбер безбедност, бидејќи ваквите дојави за бомби и ова што се случува покажува една поинаква слика. Колку сме сајбер безбедни ние овде? Знаете што, НАТО е една од гаранциите и за сајбер безбедност, реков ми имаат сајбер команда, меѓутоа, тие веројатно, јас не знам точно, мислам не сум таму, меѓутоа, веројатно се бават повеќе со овие хибридни закани, воено, јавни закани и така натаму, отколку со целокупната сајбер безбедност на, на државата. Не сум сигурен дека Македонија има воопшто друго тело за сајбер... Има МСЦРТ во Агенција за комуникации. Мета не сум сигурен колку се они активни дневно и колку дали имаат воопшто некакво будно следење на ситуацијата. Туку само реактивно реагираат, известуваат и така натам. Значи, мора да се зголеми тоа. Агенцијата за комуникација мора да направи едно дневно, мислам не дневно, туку постојано следење на сајбер нападите. Не само заради војната, не само заради друго, затоа што тоа е секојдневие. Не се работи само за кога има војна. Секогаш има напади, се повеќе компанији бизнисот го имаат онлайн и дел од бизнисите им се онлайн, а не сум сигурен дека се преземаат сите потребни мерки и на ниво на држава и на ниво на поединечни компании. Прилично наивно тоа се прави овде. Ете, ако има некој свесен провайдер кој што ќе пази повеќе или ако плаќаат повеќе, знаете како е. Ако сака некој да има 24/7 заштита, треба да ја плати таа заштита. Нормално, некои систем инженери треба да работат, да ги гледат, да ги следат и така натаму. Не е тоа бесплатно, за жал. И често компаниите тоа сакаат да го скокнат како трошок, рачунајќи ја големо чудо. Меѓутоа, во крајна линија тоа ќе донесе некоја катастрофа, порано или подоцна. Вака, сумирано, можеме ли да зборуваме за сајбер култура на едно пошироко ниво? Значи, кој е нивото на сајбер култура, ајде да речеме, во нашата земја? И во таа насока, споредбено со другите земји, може и регионално, меѓутоа и глобално, или во рамки на Европа? Знаете, тоа би го поделил на два дела од таа сајбер култура. Едната е социјални мрежи, за кои не би сакал да зборувам. Нема сајбер култура никаква, за жал, нема ни во светот. Мислам, тоа е вистината на социјалните мрежи. И вообичаено се прилично токсични и луѓето кои ќе речат сајбер култура прво мислат на тоа, ми тоа нема сајбер култура ни во професионално користење, на пример имејл, на користење воопшто на интернет, на поврзаноста и така натаму, е релативно ниско, не се информирани. Зборувам за поголемиот дел, се разбира дека има напредни, еве пак ќе кажам, компании кои што знаат тоа да го користат. Кај нас се уште, например, имејл е главен документ менеджмент систем. Значи, они си ги препраќаат документите по имејл по 30 пати напред-назад и така натаму. Тоа е се дел од таа сајбер култура, која што е многу ниска. И безбедноста е ниска. Еве, па ќе го спомнам тој имејл кој што обично не се енкриптирани, не се заштитени, може да се да го читаат и така натаму. Делот тоа се и провайдерите за интернет наши во Македонија, нели, овие големи провайдери, да не ги спомнам, ги знаеме кај сме све споени на интернет, кои што релативно малку прават, има некои као пакети за заштита од вируси, луѓето не ги користат, компаниите не ги користат, знаеме ransomware колку пати направи огромни штети, во минатаа година само имаше неколку мега случаи, не беа многу публицирани, меѓутоа ние професионалците меѓу себе ги знаеме тие моменти. И тоа е на ниско ниво. Во однос на светот на ова, би се изненадили, ако би рекол, јас
Тоа што имам професионални контакти со колеги од Европа, од Америка, од други делови на светот и така натаму. Не е тоа на многу високо ниво, ние знаете Запад. Меѓутоа не е тоа кој знае што исти се компаниите како и овде. Дури овде бар се случува да те праша, таму се обидуваат и да не прашаат. Една ствар која што би сакал само да се осврнам е дигитализација на државните и локалните, општинските услуги, кое што сега крај од нешто државата прави и така натаму, но се уште е на релативно ниско ниво, тоа е односот на државните и локалната самоуправа и државна самоуправа кон граѓаните. Значи, тој контакт со граѓаните е на ниско ниво, на многу ниско ниво. Редко има сервиси каде што можеш онлайн нешто да направиш, а сигурно не е тоа систематизирано, не е ни значен. Повеќе се работи за индивидуални ова проекти, да речам, или желби на некој понапреден државен службеник или градоначелник и така натаму, но сепак и тоа на многу ниско ниво, а тоа го сметам за едно од основите на сајбер културата, значи да можат граѓаните да добиваат услуги од државата, не знам, извод, се може за извод баш имаше, ама се едно, било што, да можат без да одат да висат на шалтер онлайн. Значи, технологијата е тука, луѓето се тука, секој има и мобилен телефон и компјутер достап, редко кој нема веќе, и така натаму, тоа е на многу ниско ниво. Тоа е катастрофа во Македонија. Така е и на Запад, прилично. Например, во една голема западна од ЕУ држава, имаат они сервис, ама сервисот се сведува на даунлоуд на PDF документ, кој што треба рачно да го пополниш, да го однесеш на шалтер. Така што тоа е квази дигитализирање. Не е дека сме ние многу назад, ама зошто па да не бидеме водачи?